Фудбалскиот шампионат на Југославија, за разлика од минатите години, овој пат почнува нешто порано, речиси 30-тина дена порано. Топката ќе тргне од центарот, ќе почне борбата за прволигашките бодови. Вардар, знаете, по три години повторно е во прволигашкото друштво, а тоа беше повод и за разговор со првиот човек, со кормиларот на вардарците, Стјепан Бобек. Другар Бобек, какви се шансите на Вардар во годинашново првенство? Па, искрено да вам кажем, да веруем да се неће више десити таква ситуација као што е то било претходних година. Вардар је играо често пута у другој лиги, враћа се у прву лигу. Ја веруем, како видим ситуацију, да су сви заинтересирани, да цео град је спреман да помогне Вардару и ја мислим са овим појачањима које смо добили прие неколико дана, да ћемо бити једна чврста екипа, екипа која неће доћи у ситуацију да се бори за испадање у другу лигу. Минатата година, во истото ова време, кога дојдовте во Вардар, на истиот овој терен, водевме еден разговор, рековте дека Вардар ќе биде сигурно прв, прогнозата се исполни, Вардар го освои првото место во втората лига. Сега, како што можев да забележам, вие сте оптимист и може да остане, па отприлика, дали можете да го прогнозирате пласманот на Вардар во прволигашкото друштво? Па пазите, тешка е, ја сад у ствари не знам добро ситуацију у првој лиги. Ја сам био 4 години одсутан и нисам имао могућности да пратим целу прву лигу. Али ја, оно што е најважније за нас, да овој првој години урадимо све да се одмакнемо од ова задња два места. Ја мислим да ћемо ми да успиемо у томе. Ја мислим да е то, а тешко е прогнозират које место. Не знам још, морамо да видимо. Риека е првиот противник в недела, па каков исход прогнозирате? Па ја знам, гледао сам преко телевизије Риеку, она е оставила врло добар утисак, играју паметно, интелигентно, тактички врло добро и они су били традиционално тежак противник, колку сам чувал, Вардару. Ја се надам, ми сви тренери кои играмо на домачем терену, ми смо велики оптимисти. Ја се надам да, иако су они боља екипа од нас, имају више искуства, али ја се надам, уз поддршку наше верне публике, да ми можемо направити један добар резултат и да освојимо два драгоцена бода. Другар Бобек, многу успех во новото првенство. Хвала. Хвала. Другар Божиновски, одлично ја познавате ситуацијата во Првата лига, ги познавате квалитетите на тимовите. И сега, дали можете да кажете дали овој Вардар има веќе некоја прволигашка физиономија, особено кога се знае дека во преодниот рок се засиливте со неколку играчи? Тоа е точно, ние во преодниот период извршивме една селекција, одејќи на тоа да во нашиот клуб донесеме играчи кои ќе ни овозможат да во оваа прволигашка конкуренција бидеме успешни и да можеме да постигнеме резултати кои се очекуваат од нас. Тука пред се, почнувајќи од голманот Симуновиќ, кој што и на натпревар со Трепча во Скопје ги покажа своите квалитети, не е потребно да истакнам неговата вредност. Враќањето на Мути Бариќ после еден подолг временски период, сигурно дека ќе учини една конкуренција, кој од нив ќе биде подобар, тој и ќе брани. Во бековската линија ја засиливме со Банковиќ, агресивен, снажен играч, кој што е и олимписки репрезентативец, и со Коцев, чинам да овие двајца треба на одреден начин да и донесат на екипата една жустрина, оштрина, посебно од страна на Банковиќ една агресивност. Вклопувањето нивно сигурно нема да биде лесно, бидејќи и од постојните играчи има конкуренција, кој од нив ќе успее најбрзо да се вклопи, тој и ќе и настапува. Битно е дека има една квалитетна конкуренција. Понатаму, што се однесува до напаѓачите, ги имаме Паловиќ, изразит гол играч, центарфор, така да можни се и покрај постојните наши напаѓачи, можни се одредени комбинации со Глигоровски на крилна позиција, со Павловиќ, со Маневски, така да и на тој план во селекцијата одевме да не останеме на еден и два играча, меѓутоа да имаме квалитетни конкуренции, квалитетни играчи во својата средина и на крајот е тука и Најдов, играч од најнизок ранг, да речем, кој што играл во Републичка лига. Меѓутоа, на овие контролни натпревари покажа одредени квалитети, стекна одредени симпатии и, знаејќи ја неговата упорност, мислам дека треба одредени корекции во неговата игра, меѓутоа упорноста негова и желбата сигурно ќе му допринесе да он и во прволигашка конкуренција се искаже. Желбата на Вардаровите навивачи се исполни и Мути Барич по 4 години е на голот на скопскиот прволигаш. Драгане, како се чувствувате во овие моменти? Радосен сум у овој момент, оти најзад ми се оствари желба после СР Немачка, Германија, пак да дојдам во Вардар. И што мислите, какви се шансите на Вардар за опстанок во Првата лига? Па можам да кажам дека ќе биде многу тешко, али ипак со овој играчки кадар надам се да ќе останеме во лига. В недела ве очекува Риека, овде во Скопје. Ја мислим дека ќе тоа биде најтежок наш противник у овој есенни дел, оти уште не сме уиграни, има многу повредени играчи, али ја би бил лично задоволен ако би узели и еден бод, с обзиром на сите повреди. Орце Најдов, засилувањето на Вардар беше еден од позабележителните на тренинг натпреварите, на оние средби што ги одиграа скопските фудбалери пред почетокот на првенството. Дојде од Вардар, од Неготино, значи од истоимениот тим кај што игра сега. Па сега кажете ни каква е разликата меѓу тој Вардар и овој овде? Па разлика нема многу. Едино малце повише тренинг со тренизите, другото е речиси се исто вака. Како ве прими оваа средина овде? Па јас овдека добро сум примен, бев и на кварнешката реви, затоа немам некои поголеми проблеми. Мислам. Со вардарците сте стар познани, а сега кажете ни во оваа сезона што доаѓа, дали ќе има голови, дали може да очекуваме вие да бидете стрелец или да подготвите шанса за вашите соиграчи? Па важно е да победуваме сега, а голови тоа ќе идат постепено, ќе има. Вообичаено прашање пред почетокот, особено кога се работи за Вардар, дали ќе остане во лигата или пак ќе биде тоа тешко остварливо? Па со овие засилувања би требало да остане Вардар. Има и така добри играчи. Мислам, нема што да се плашат публиката за испаѓање. Играчите важно ќе се залагате, ќе играте. Па тоа сигурно, чим сме дошле, мора сите да се залагаме тука. Ванчо Трпевски во минатата сезона имаше мощне значајна улога во Вардар. Тој беше оној од тренерите што одеше да ги снима противниците, да пренесе како играат, а според тоа како да игра и Вардар. Другар Трпевски, како ќе биде во оваа сезона што доаѓа? Прво, јас сакам да изразам желба дека и надеж дека нема едно лето да играме. Многу лета. Како што расте градот, така и ние треба да растеме како клуб. Што се однесува до снимките што ги правевме до сега, се надеваме дека и понатака треба да правиме тоа, бидејќи идеме во силна конкуренција и треба да бидеме предосторожни од сите страни. И со надеж дека ќе ги пратиме правите позитивни и негативни карактеристики на нашите противници. Вие ги снимавте второлигашите, ќе ги снимате и прволигашите, а и ги знаете, па отприлика сега веројатно можете да кажете каде е местото на Вардар на таа табела од 18 тимови. Па јас мислам дека Вардар со оваа конкуренција што ја има сега во Прва лига и оно квалитетот што го има во Првата лига, мислам дека не би требало да дојде загрозеност во однос на испаѓање. Али се зависи од играчите, од нивната агресивност, залагање, борбеност. Нашиот терен да биде жежок терен, во прав смисол на зборот. Како што Дали в недела ќе биде жежок против Риека? Како што бил порано во Прва лига, така и надеж имаме да биде прав жежок терен за сите гостујучи екипи. Нешто и за гледачите на овие контролни средби, ги има во голем број, доаѓаат по 10, 12 илјади, ќе ги има и на прволигашките натпревари. Ние сме многу благодарни од нашите навијачи. Они се прави, у прав смисол навијачи на Вардар. Ме би апелирал уште нешто, да они бидат у прав смисол навијачи на Вардар кога нашиот тим му е тешко, тога да ни помогнат, како што ни помага во задниот момент, кога во задниот час со Трепча. И ние се надеваме дека нема да ги разочараме. Значи, публиката треба да биде 12-ти играч. Благодарам и многу успех.